Неколку месеци жителите од пехчевските села Чифлик и Умлена се соочуваат со за нив голем проблем. Мостот кој наједноставно ги сврзува овие две села е во опасно распаѓање. Дневно во ризик се возачите на најмалку стотина запрежни и патнички возила, но и пешаците, предупредуваат тамошни жители. Мостот е пред паѓање, изграден е 1975 година и мислам дека е без арматура. Мостот се руши дел по дел и не е сигурно за возење. Може да падне и да стане полошо, затоа апелираме през вас до градоначалникот за што побрзо да го санираат. Од општината Пехчево знаат за големиот проблем и во моментов работат на проект за санација. Пред месец дена порачавме проектна документација. Се надевам дека до текот на наредната недела ќе биде готова, за да може да објавиме тендер, за да избереме изведувачи да се санира тој пропуст. Меѓутоа, знаете дека поради законските обврски и прописи мора да постапиме на тој начин, со објавување на тендерска постапка, затоа што се работи за сума над 60.000 денари и мора овие прописи да ги испочитуваме максимално, за да можеме да се реализира онака како што треба, за да не направиме дополнителен проблем со истиот пропис. Проблемот со руинирани, оштетени и ризични премини во источниот регион е многу чест и жителите од селата имаат сезонски, но и постојани проблеми во комуникацијата меѓу себе. Сите овие градби се стари по повеќе децении, а некои по речиси еден век.